Државната изборна комисија утврди дека по завршувањето на рокот за поднесување на пријави за гласање во дипломатско-конзуларните претставништва на Република Македонија во странство, односно конзуларните канцеларии, од вкупно поднесени 21.029 пријави, 20.629 граѓани ги исполнија законските услови и нивните пријави беа прифатени. Поради големиот број пријавени, Државната изборна комисија вчера на седница одлучи во Берн, Швајцарија, да отвори три дополнителни избирачки места, а во Венеција, Италија, уште две. Првпат оваа година гласачко место ќе биде отворено и во Абу Даби, Обединети Арапски Емирати. Според информациите од Државната изборна комисија, за гласање во Берн се пријавиле над 4000 македонски државјани, додека во Венеција речиси 3000. Гласачки места со над 1000 пријавени во диаспората има и во Детроит и Њу Јорк, Соединетите Американски Држави, во Мелбурн, Австралија, и во италијанскиот главен град Рим. За дополнителните избирачки места допрва ќе се формираат избирачките одбори. Претседател и заменик претседател на овие избирачки одбори се вработени во амбасадите и дипломатско-конзуларните претставништва во земјите каде се отвораат овие места, а останатите членови се предложени од партиите. Со оглед дека за гласање во Токио, Њу Делхи, Атина, Астана, Каиро, Киев, Талин, Тел Авив и Солун се пријавиле по помалку од 10 граѓани, во овие девет дипломатско-конзуларни претставништва гласањето нема да се спроведе.